Целите кои што беа поставени во рамките на тој проект беа да се изработат пернички, да се изработат лези бегови или перници за седење, да се изработат и органчиња во различни големини. Кога започнавме да работиме на самиот проект, планиравме завршна изложба, меѓутоа видовме дека од конфекциските компании се генерира навистина голема количина на отпад, така што успеавме некаде на средината на самиот проект да создадеме една модна колекција од пернички и органчиња и лейзи бегови, и целата таа колекција ја представивме на модниот викенд, кој што се одржа во Штип и беше на тематика повторно поврзана со текстилниот отпад. Направивме една несекојдневна типична презентација на изработените модели заедно со студентите на Технолошко-техничкиот факултет, за понатаму да продолжиме да работиме на темата, така што на завршниот настан повторно прикажавме над 20 модели на облека, бидејќи како работевме на искористување на текстилниот отпад, се уште ни остануваше материјал. Па решивме, освен производите кои што требаше да ги изработиме во облик на перници, лези бегови, јорганчиња и така натаму, да изработиме и облека. Па така на завршниот настан беа направени навистина солиден број на модели,